Овој независен синдикат, кој благодарение на вас, благодарение на нашите барања, за брзо време ќе станеме и репрезентативен синдикат, како и КСОМ, и така и ние, здравствен синдикат за вработените во здравствениот сектор. Колку синдикати постојат во здравството? Во здравството имаме синдикат ССМ, кој што е репрезентативен, кој што постои 30-тина години, синдикатот на клинички центар и сега најново, ние постоиме веќе година и пол како синдикат на здравствени работници, административно-технички и технички персонал. Значи, во нашиот синдикат се сите. Не вклучувате лекари, немате? Значи, од хигиеничар до доктор, до хирург, од радиолог до болничар, значи, од сите сфери во здравствениот сектор, од сите алки на акциите на луѓето кои што вршат здравство, кои што се вклучени во здравствениот процес, се и наши членови. Радиолошки технолози, здравствени соработници, педагози, логопеди, административци, правници, економисти, значи сите ние сме се вклучени во нашиот синдикат. Плюс сега потпишавме меморандум и сите приватни доктори во Македонија се членови во синдикатот на здравство, во примарното.